рели возење во трофи категорија на со меѓународен акцент. Значи, гости имаме досега најавено 50 од странство, 40 од Бугарија, 10 од Србија и преку 60-70 од Македонија. Трките се одвиваат на посебни специјали. Саботата се предвидени 3 специјали. Се мери време на специјалите. Тој што има најкратко време е победник на специјалот. Со најмало време. Неделата е предвиден голем специјал и на специјалот учествува едно возило и второ, трето и така натаму и така натаму. Ќе учествува, значи, 4 дисциплини: паркур, BMX, скироли, ролери. Овој настан ќе започне на 15-ти во сабота, во 18 часот до 21 часот на вечер. Значи, ќе биде организиран на новиот скейт парк на Могила. Во врска со дисциплината паркур треба да присуствуваат од повеќе градови во Република Македонија, значи како што се Скопје, Велес, Битола, Штип, се разбира Прилеп. Ќе има 2 трки, ќе се возат по 2 возења. Трката започнува 11:15 првите трки, а 12:30 започнуваат вторите трки. Околу 14 часот очекуваме доделување на награди. Во оваа прилика сакам да кажам дека во надополнување на настанот кој што ќе се одржи на Лагово мотокрос арена, ќе има и моторни параглайдери кои што ќе го надлетуваат настанот и ќе придонесат до зголемување на неговата атрактивност. Очекуваме повеќе илјади да присуствуваат во Старо Лагово, поради тоа во договор со јавното предпријатие за паркинзи и со полицијата, сообраќајната полиција, ќе имаме и регулација на сообраќајот и паркирањето на возилата на сите оние љубители кои ќе сакат да дојдат и да присуствуваат на овој полигон во Старо Лагово.